Резултат на многобројните еколошки проекти кои во изминатава година ги реализираа раководството, вработените, но и дечињата во детската градинка Астибо, повторно е добивање на зеленото знаме. Веќе неколку години оваа штипска детска установа е дел од светското еколошко семејство, но тоа што уште еднаш го добиваат еколошкото знаме ја докажува посветеноста за реализирање на сите проекти. За да го добиете, треба да изработите многу помали проектчиња кои што се поврзани за да може да аплицирате да го добиете зеленото знаме. И многу често знам да кажам дека е баш исто како влез во Европска унија, полесно можеби ќе ни беше таму да стигнеме отколку да го добиеме зеленото знаме. И затоа сакам сега да истакнам голема благодарност до сите вработени кои што земаа учество во овој проект, за изработување на сите овие проекти. Реализираните проекти поврзани со екологијата се однесуваат на одредени инфраструктурни измени на објектите на градинката, обуки за вработените, но пред се на воспитанието на децата во областа на екологијата. Рециклирање на отпадот, изградивме бунар за техничка вода, ставивме соларна енергија на сите четири клона, садивме детски градини во детските градинки, користевме еколошки средства и хартија за изработка на реквизити или материјали потребни за градинката. Децата добиваа едукација, правевме работилници со родителите, исто така едукација за селектирање на отпадот во посебни корпи, заеднички проекти со општината, со јавните претпријатија за паркови и зеленило. Сите овие проекти допринесоа зеленото знаме да остане во трајна вредност на детската градинка Астибо од Штип.